Поживоја имаме Ирина Чачкова. Ирина, што изјави Министерот за економија Крешник Бектиши? Какви нови мерки може да се очекуваат? Да, тоа дали и какви мерки ќе бидат донесени за да се заштитат граѓаните од ценовни шокови, односно од раст на цените на производите, ќе зависи од ребалансот на буџетот, бидејќи за десетина дена истекува и укинатото од ДДВ за прехранбените производи, меѓутоа и замрзнатите маржи. Ребалансот на буџетот попладнево ќе се најде на владина седница и доколку биде усвоен и од тоа колку овој буџет ќе дозволува, од тоа ќе зависи дали какви би биле итните мерки, новите мерки, односно нивното креирање ќе започне од следната недела. Тука да чуеме изјавата на министерот за економија Кришник Бектеши. Кога ќе се донесе ребаланс, кога ќе се знаат колку средства имаме, колку ќе биде приходната страна на буџетот, секој ќе излеземе и ќе информираме јавноста. Значи, денеска да чекаме првично да се разгледа предлогот на Министерството за финанси, кој е во соработка со другите институции, и од почетокот на наредната недела сигурно дека ќе биде појасна сликата и тоа што може да го очекуваат и граѓаните и стопанството. Ирина, дали откри некој детали или дали неофицијално се знае што може да се очекува од ребалансот на буџетот? Не, за сега само е потврдено дека приходите се разгледани, се разгледува и расходната страна и дека од овој ребаланс на буџет ќе зависи од тоа дали ќе има продолжување и на кризната состојба на пазарот со струја, а исто така и колку пари ќе бидат вбризгани во енергетскиот сектор, исто така за да се заштитат граѓаните од ценовни шокови и од сметките за струја. Предлагам тука да ја чуеме и оваа изјава на министерот за економија Кришник Бектеши. Во делот на кризната состојба, во моментот комисијата ги разгледува, значи, сите опции, дали би требало да се продолжи или не. Во моментот и денеска со ребалансот ќе разгледаме одредени опции. Ако треба да се продолжи или во случај да се предлага да се продолжи од страна на надлежните институции, тоа треба да го направи собранието, пошто последната одлука беше донесена од страна на собранието. Ние кажавме ќе предвидеме средства и тоа е обврска на институциите да предвидат средства и да се подготват навремено во случај ако продолжи кризата, ако продолжи војната. Исто така, само да напоменам дека првата мерка која што беше донесена за заштита на граѓаните од ценовни шокови од раст на цените на производите беше направено во декември лани. Тоа беше замрзнување на цените, меѓутоа за сега се зборува дека оваа мерка нема да биде прилагодлива за домашната економија, па затоа со оглед на тоа дека е во тек ребалансот на буџетот, по неговото креирање ќе се знае точно какви мерки ќе бидат донесени за десетина дена кога истекуваат оние постоечките во моментов. Меѓутоа може се каже и дека и покрај ваквите мерки цените на производите во маркетите продолжија да растат, а тоа го регистрираше и статистиката која што измери раст на цените и на производите и кај енергенсите. Сања? Благодарам, тоа беше Ирина Чачкова, која известува за ребалансот на буџетот, кој попладнево ќе се најде на седница на владата. Продолжуваме натаму.